Добро вечер, драги мои. Вечерва празнично расположени го започнуваме ова најново издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Вечерва нашата седумка изнесува над 32 милиони 700 илјади денари, а тоа претворено во евра е над 530 илјади евра. Тука ни е Џокер премијата, која што знаете дека се зголемува од кола во кола, вечерва над 1 милион 550 илјади денари, односно над 25 илјади евра. Па доколку сте се вклучиле во двете игри, ќе ви посакам среќа уште на самиот почеток, но пред да започнат и самите извлекувања, да ги поздравим овие три прекрасни дами кои што ми прават друштво во нашето среќно студио. Добро вечер за вас. Господја Елена Стојмановска Тортевска е вечерва претседател. Елена, дали можеме да започнеме? Така, да ве поздравам вас, почитувани наши. Се е подготвено да го започнеме и ова наше излекување. Така, ви благодарам многу. Започнуваме со најновото лото издание. Следете не до самиот крај. И можеме заеднички да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 41-во коло е 3 милиони 159 илјади 90 денари. Има одиграно 105 303 лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 1 милион 579 илјади 545 денари и фондот за седумка, како што кажав и на самата најава, над 32 милиони 700 илјади денари. Извлекувањето може да започне. Топчињата нека паднат токму сега. Лото играчи, ви посакувам многу среќа. Играме за одлична седумка, вредна над 530 илјади евра. Ајде да видиме кој ќе биде првиот вечерашен лото број. А ова наше најново издание го започнуваме со бројот 4. Првиот лото број е бројот 4. Одиме понатаму. На ред е вториот број. Црвено топче. Вечерва дупли суми, запишете, црвено топче. Секогаш не радува црвеното топче, претпоставувам и вас во домот или онаму каде што не следите во овој момент. Следниот број е бројот 10. Запишете го бројот 10. Значи имаме 4, црвено топче, 10. Одиме понатаму. Следниот број е бројот 6. Заокружете го бројот 6. Го извлековме бројот 6. Да видиме како ќе продолжиме. Го извлековме бројот 35. Заокружете го бројот 35. Веќе имаме добивки со четири погодоци, 27 четворки. Вечерва четворката изнесува 600 денари. Следниот број е бројот 1. Заокружете го бројот 1. Овој број ни донесе сега за сега една петка и многу добивки со четири погодоци. На ред е следниот број. 13. Најчесто извлекуван број во Лото 7, 13. Многу петки и четворки, шестка сѐ уште нема. А веќе го имаме и последниот извлечен број, тоа е бројот 25. Запишете го бројот 25, а овој број ни носи една шестка вредна над 820 000 денари. Честитки до овој среќен добитник. Како што можете да видите, имаме навистина доста добивки со пет и четири погодоци. Седумка нема. Ова се среќните броеви. 4, црвено топче, 10, 6, 35, 1, 13 и 25. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака. За почеток запишете црвено топче, па потоа 1, 4, 6, 10, 13, 25 и 35. Тоа е добитната комбинација. За кратко ќе го имаме и неофицијалниот извештај. Извештајот вели дека со шест погодоци, една добивка со вредност од 820.712 денари. Со пет погодоци имаме 87 добивки со вредност од 8.086 денари и со четири погодоци имаме 1357 добивки со вредност од 600 денари. А во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 33 милиони 130 илјади денари. Честитки до сите оние кои што си освоија добивка вечерва. Една шестка, многу петки, многу четворки. Уште еднаш честитам на овој наш среќен добитник на добивка со шест погодоци, дупла шестка, дупли петки, дупли четворки, со оглед на тоа што го извлековме црвеното топче. Оние кои што не се најдоа на нашата среќна добитничка листа, нека не очајуваат, нека бидат постојано во игра, затоа што со среќата никогаш не се знае. Драги мои, минатата недела на megawin.mk имавме добивки од над 14 милиони денари. А ако сакате и вие да си освоите одличен џекпот, знаете што треба да направите, да кликнете на megawin.mk, да станете дел од онлайн игрите на среќа на Државна лотарија, ќе си освоите одличен џекпот и ќе си освоите разни други добивки кои што ги нуди оваа онлайн платформа megawin.mk. А сега во продолжение да ја проследиме и анкетата од Битола, која што ја направи нашиот колега, и тоа пред продажното место Димпо на Широк сокак. Анкетата се однесува на новиот инстант лос на Државна лотарија, Калинка, лос кој што ви нуди шанса да станете добитник на 700.000 денари. Среќата под прстите со инстант лосот Калинка. Вака се вели за новиот лос на Државна лотарија. Вашиот репортер со своите прсти почна да греби и си ја проба среќата. Првата гребка, која чини само 70 денари, му донесе нова 70 денари, ја замени за друга калинка и таа му донесе 70 денари, оти изгреба три полиња со иста сума. Не ги зеде парите за да биде на нула, туку добитната ја замени со нова. И тука заврши. Немаше добивка, но иако веруваше дека нема среќа, сепак два пати го погоди калинката. Гребевме во продажното место Димпо на Широк сокак, место каде паднале многу добивки. А битолчани ги знаат сите инстант лосови на Државна лотарија. Абе, играм тие што се за мотори, електричните, па ќе одам 50 денари. Ова за коли? За коли и они земам, да. Ама неки господ, што викат старите. И станот вела дека е примамлив. Е, тоа е, фала Богу, ти падни скопје стан се во денешно време. Да, ама вие сега ќе треба, ако ви падне, да напуштите Битола. Не, нема шанса Битола напуштам, тука сум роден, сум во Битола. Станот ако ви падне, ќе броите. Станот ќе ошитиме, што го правиме, кој ќе оде. Чупина да ми се Австралија, за кој? Одма ќе го продаме таму Скопје, на цена со самоите. И вториот соговорник исто така си ја пробува среќата. Гребки има доста Државна лотарија. Има. Гребиш? Да. Доста нешто паднало? Не. Обично немам среќа во таквите игри на среќа, но сепак и занимација и Има една стан и се јавува дилема кај луѓето. Ако му падне станот, бидејќи во Скопје, што ќе прават, со друг град? Секој различен, некој може ќе размисли да се пресели, некој ќе си го изнајмува, некој ќе го продаде, ќе си купи во Битола. Откривањето на добивката е лесно и забавно, треба да се пронајдат три исти симболи во полето за гребење, каде што трите калинки носат седум главни премии по 700.000 денари и три исти износи за други парични добивки. Играв и лото, ама за тоа во другиот прилог. Пробајте си ја среќата и вие со инстант лозот Калинка, со останатите инстанти на Државна лотарија или пак со нашата игра Лото 7. А сега продолжуваме со Џокерот. Останете со нас. Да се информираме за уплатата и фондот на добивки, па може да започне и ова излекување. Вкупната уплата е 452.430 денари. Фондот на добивки е 226.215 денари, а вечерва премијата на Џокерот изнесува над 1.553.000 денари, односно над 25.000 евра. Излекувањето може да започне. Се е подготвено. Џокер, пријатели, ви посакувам многу среќа. Да видиме кои ќе бидат вечерва среќните Џокер броеви. Ова е комбинацијата. За почеток запишете го бројот 4. Па потоа бројот 5. Третиот број е бројот 4. Четвртиот број е бројот 2. Па запишете 0. И како за крај, запишете го бројот 1. 454201. 454201, вака гласи вечерашната џокер комбинација. Доколку ни е подготвен извештајот, можеме да се информираме за добивките. Вечерва со четири погодоци, една добивка со вредност од 29.583 денари. Со три погодоци имаме 27 добивки со вредност од 1096 денари. Со два погодока имаме 297 добивки со вредност од 100 денари и со еден погодок имаме 2610 добивки со утешна вредност од 30 денари. А во следното коло нашата џокер премија ќе изнесува над 1 580 000 денари. Честитки уште еднаш за сите оние кои што си освоија добивка вечерва, на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. На самиот крај да ве потсетиме со кого ќе се дружиме утре вечер во рамки на емисијата Седмо небо на Државна лотарија. Гледаме форшпан. И секој ден ми е убав кога тебе те гледам како поминуваш со точак. Самата музика не движи. Тоа ни е како една психотерапија без која што не би можеле да функционираме во животот. Па искрено, среќата за мене е нешто што би сакал да го споделам со некој друг, инаку не би била среќа ако е само за мене. You had plenty money, 19, 22. You let all the women make a fool of you. Why don't you do right like some other men do? Get out of here, get me some money too. Па да, јас сум сертифициран морнар. Значи, може да има бранови од 10, 15 метри, но тие едноставно не се осеќаат поради површината. Искусив, но не е ништо страшно. Само малку те ниша, како бебе. Get out of here, get me some money too. Следете не утре вечер во 22 часот и 30 минути. Се дружиме со Горан Трифуновски, основачот на Пеперминт, и прекрасната Александра Трајчевска, нова музичка надеж на македонското музичко небо. Секако ќе ви посакам многу среќа во понатамошното играње на нашите игри. Затоа не заборавајте дека кој игра, тој добива, затоа предизвикајте ја среќата и бидете дел од играта Лото 7, но и од нашата Инстант лотарија. Се гледаме. Чао!